Со мнежот кај јавноста за вакцините против COVID-19 брзо опаѓа, додека во исто време побарувачката за истите рапидно се зголемува, покажува новата анкета на Ipsos Mori, објавена на почетокот на Светскиот економски форум. Промената на јавното мислење започнала да се забележува уште во декември, кога голем број држави ги стартуваа своите програми за вакцинирање, посочува агенцијата, но додава дека и покрај позитивниот тренд, довербата се уште е проблем. Social media does have a key role in all of this, because if you are concerned about the vaccine or indeed even susceptible to a conspiracy theory, we're finding that's much higher among people who use platforms like YouTube or Facebook for their news. There's a very strong correlation in believing that there are problems or even conspiracy theories with heavy use of social media. Но и покрај ветувачкиот почеток, Европа во моментов се соочува со огромен недостиг на вакцини. Земји како Германија беа принудени да го запрат вакцинирањето во одредени региони, затоа што испораката на вакцини запре поради проблеми во производството и кај двата производители, Pfizer BioNTech и AstraZeneca. Aber die Wahrheit ist auch, das Impfen entwickelt sich zunehmend zu einem echten Problem. Zu einem Problem, weil der Impfstoff einfach fehlt. Es geht deutlich langsamer als möglich und entwickelt sich auch psychologisch zu einer Belastung. Поради тоа Европската Унија денеска ги предупреди производителите дека мораат да ги испорачаат договорените количини или во спротивност ќе биде воведена забрана за извоз на вакцини произведени во Европа. Унијата инвестираше 2,7 милијарди евра да го помогне развојот на вакцина против COVID-19 и ги повика компаниите на поголема транспарентност. The European Union and others helped with money. Large sums were invested to build research capacities and production facilities early. Europe invested billions to help develop the world's first COVID-19 vaccines, to create a truly global common good. And now the companies must deliver. Објавата на AstraZeneca дека нема да може да ги испорача договорените количини на вакцини беше дополнителен удар за Европа, откако минатата недела и Pfizer BioNTech објави дека во наредните недели производството ќе биде значително намалено поради проширување на производствените капацитети во Белгија.